Да ли сте сега дел од овие протести за Зеленичко Македонија? Таму на работа. Таму на работа. Шарена револуција и оваа црна револуција сега што ја гледаме, немаат ништо заедничко. И се работи за луѓе кои што предпоставувам гледаат премногу Сител и не знаат дека оваа платформа веќе некој друг ја прифати и сакаше да ја спроведе, али единствената пречка беше се ја. Некоја платеничко е кога ја те плаќам ти да ми протестираш. Сите си извадени. Кога платеничко е кога тројца директори се водители на цела револуција, замислете. И разликата зашто Филип Петровски одбива да се ангажира по некои прашања и не, тоа што Филип Петровски е во опозиција. Зошто Филип Петровски стои толку близко до мене? Направив голема грешка. Затоа што ти идеш на кариера. Направив голема грешка што ме сетав еден. 7.1 е донесена платформата. На 7.1, на 28.2 се случува првиот протест. Зошто во тој месец и пол е изгубен за Филип Петровски, за вас тројцата, воопшто, да протестирате, да им кажете на... Затоа што не е прифатена. Како не е прифатена? Не е прифатена. И Вона Калевска рече дека... Од друга страна, Филип Петровски секој работно место што го добил во животот било како заслуга во ВМРО ДПМН. Мислам, чудно е како, еве да речеме, Джордж Сорос во 90-тите бил она што... Затоа што тогаш финансираше хуманитарни култури... Твој шугер деди бил Джордж Сорос. Не бил мој шугер деди. Го напаѓаш па геостратегија, па не знам што сакал да направи... Тој шугер деди. Не е мој шугер деди. А во тоа време Джордж Сорос финансираше култура. Значи, ние сите овдека растеме со Ацо Станковски. Кога Ацо ќе работи со Сорос е окей, кога не работи со Сорос е не е окей, па сите треба се... Сум имал еден прогрес, само имидж бокс. Ама големичок таков. Зборам за изложбата за во Куршумлијан. Зборам за изложбата во Куршумлијан. Во кој Куршумлијан изложбата? Во вториот Куршумлијан. Колку Куршумлијани има во Македонија? Мене ме се допаѓа. Мој е споменикот. Не е Дивоград, мој е споменикот. Зашто трюкаш по него? И кажа тука што Дивоград бае. Престани да се дереш. Дивоград бае. Парна револуција немаше такви фашистички слогани, чиста Македонија да ви кажа. Знаете како? А кај вас и кај Филип Петровски во 97-ма имаме тоа револуција. Шарената револуција ми беше многу симпатична, морам да кажам. Фала, фала. Фашистички е да се прават споменици на други луѓе, а уствари се споменици на диктаторот. И да се крие диктаторот ако пишува Македонија на портата да не можеш да фрлиш кој диктатор што зборува Никола Груевски кој диктатор колку диктатори имаме ние кога се во ова ќе биде завршено за 7 дена вие како на дугме ќе бидете исклучени да се повлечете од сме приклучени на дугме за да бидеме исклучени во неделата Никола Груевски даде интервју и кажа дека народот не може да трпи следниот ден почнуваат протести ако тоа не е дугме ја не знам што е Джордж Сорос закавте да биде смоквин лист сега се спремни со тело да ги браните да идат во затвор.